во нашиот град Скопје, во 1910 година е родена Гонза Бојаџиу со нејзиното име Мајка Тереза. Таа целиот свој живот го поминала во Индија, каде што работела на хуманитарни цели и починала во 1997 година. Таа е прогласена за светица во католичкиот свет. Покрај другото, таа има и над 700 награди за хуманитарна активност. Биди и ти хуман, дарувај срцевина. Ти благодарам, дарителу. Оваа 2021 година е особено важна за нас. Ние оваа година го создаваме Дарителскиот регистар за срцевина и во тој склоп за прв пат учествуваме во прославата на Светскиот ден за дарители на срцевина. Се надеваме дека ќе успееме да ја реализираме нашата визија и дека ќе го зголемиме бројот на дарители во нашата држава. Ти благодарам, дарител. Ти благодарам, дарителу. Во нашата фондација, издаваштвото на научни списанија има долга традиција. Ние внимателно ги подготвуваме материјалите за објава, како и материјалите за подигнување на свеста за дарителство на срцевина. Ти благодарам, дарителу. Еден бакнеж, песни рој, еден поглед, безброј сни, моите желби немат број, што ме плени, љуби ме ти. Ти благодарам, дарителу. Подготовката на веб-порталот за дарителски регистар за коскена срцевина е значајна не само од содржински, туку и од функционален аспект. Ние внимателно ги подготвуваме и објавуваме материјалите во него. Редовно следејќи го нашиот веб-портал, можете да прочитате вистински приказни и искуства. Ти благодарам, дарителу. Ти благодарам јас однапред, за секој миг благодарам однапред. Во овој миг, за сета љубов твоја, знај, ти благодарам однапред, за секој миг благодарам однапред. Во овој миг и сѐ дур смртта не не раздели. Ти благодарам, дарителу. Нашата Македонска медицинска студентска асоцијација е партнер во проектот Програма за промоција на дарители за срцевина. Се надеваме дека успешно ќе го реализираме овој проект. Ти благодарам, дарителу. Студентски организирана медицинска асоцијација е еден од партнерите во проектот Програма за дарување коскена срцевина во склоп на Научна фондација Спироски. Дарувањето коскена срцевина спасува животи, затоа ти благодарам, дарителу. Ти благодарам, дарителу.